Ова е само, така да кажем, уште еден обид на установата во една тешка ситуација во која што се наоѓа моментално. Значи, ние до сега оваа година поднесовме барем едно 5 барања за редовни согласности, исполнети сите услови да ги добиеме. Не знам од кои причини, се уште немаме никаков одговор. Значи, тоа е нешто што трајно на некој начин, или барем за ова и за следната година, ќе го реши нашиот проблем како институција. Јас го образложив на едно од претходните седници, значи, кој е тој проблем, хроничен недостаток на вработени лица кои што ќе работат со штитениците на Домот за стари лица за Фрисајто. Втората одлука која што вие донесовте беше одлука за привремено ангажирање на работници до една година во Домот за стари лица, и тоа беше исто така еден обид на установата да најде решение како нели да продолжи да функционира нормално. Меѓутоа, иако вие како советници допринесовте со една таква одлука, сепак ние немаме никаков одговор од Министерството за труд и социјална политика, затоа што таа одлука треба да помине и таму. Што се однесува до последнава одлука, ова би рекол една, ова е една одлука за спас, каде што нели ние моментално во институцијата имаме само 32 вработени. Чисто за илустрација да кажам дека имаме на 150 корисници имаме 8 негователи, а по норматив треба да имаме, значи, на 10 корисници еден неговател, што во превод значи треба да имаме 15 негователи. Значи, тоа е ситуацијата во која што се наоѓаме. Оние вработени кои што веќе работат во институцијата одат на боледување. Значи, и тоа е оправдано на некој начин, затоа што работата на некој начин им е прилично усложнета и отежната. Им ја разбирам и тежината, и револтот со кој што се справуваат. Искрено се надевам дека со една ваква, да кажам, одлука, барем ќе успееме да ги во текот на следната и во текот на оваа година ќе успеваме оние работници кои што одат на боледување да ги замениме, за да едноставно институцијата како така функционира нормално, да кажеме, да функционира. Исто така, во контекст на ова, би сакал да кажам дека ние, согласно Законот за приватни агенции за вработување, нели, во точно определени случаи се знае кога може да се ангажираат работници преку Агенција за привремени вработувања. Ништо во овој дел нема да прекршиме, ниту предходно сме прекршиле, затоа што самиот закон дефинира ангажирање на работници доколку е зголемен обем на работа, замена за привремено отсутен работник, како што споменав предходно, сезонска работа, работа на проект, специфични неконтинуирани работи кои не се дел од претежната дејност на работодавачот, корисник, непредвидливи краткотрајни активности што се водат во вршењето на претежната дејност на работодавачот корисник.